Испо отворија факултети по градинки, по факултет, по фабрики, по кафани. Веќе не станува збор за квалитет во образование. Станува збор имаш книжка или немаш книжка. Тоа е главниот критериум. Тоа е главниот критериум за сместување во домови, тоа е главниот критериум за дипломирање и конечно за наоѓање работа. Се дигнавме, некои велат 200, може би 300 професори, меѓутоа овие квази студенти не можам да ги разберам, оние кои што си ги тепаа колегите тука во близина, не знаеа што да кажат пред камерите кога ги прашаа зошто и тоа. За прв пат во историјата на академскиот свет, студентите рака под рака со класта демонстрираа против своите професори. Затоа сакам да ги повикам студентите, не тие квази лоши и вечни студенти, туку овие други студенти, до кога ќе дозволуваат да ги представуваат вакви шутраци. Филозофијата на наведната глава Сабија не е се, че веќе не игра. Колеги универзитетски професори, наставници, дигнете глава. Дайте да си го освоиме оно што е наше. Затоа што во образовните институции влезе страф, влегуваат демони, на најразлични начини вршат притисок врз наставниците, ги направија криминалци. Родителите веќе не знаат што повеќе да се чуваат, дали од небезбедните училишта, дали од некакви екстерни оценувања со кои што сакаат да ги дисциплинираат. Дајте еднаш нека престане ова и да ја вратиме слободата во образовните институции во Македонија. Благодарам.